Базенот при спортскиот центар Борис Трајковски од денеска е затворен за рекреативците и професионалните пливачи. Веста ги изненади посетителите бидејќи за истата немаше претходна најава. Неколку пливачи денеска не идоа на затворена врата и осамнато известување дека нема да можат да се капат. Причината поради која базенот е под клуч е дефект во системот на грејење. Од спортскиот комплекс за Канал 5 вела дека проблемот го лоцирале вчера, но дефектот е поголем и базенот нема да работи најмалку две недели. Се работи за дел кој во моментов не може да се набави во Македонија, односно го има само во Турција. Делот е веќе нарачен и очекуваме негова достава во следните две недели, од што зависи и колку време ќе трае санирањето на дефектот. Пливачите се револтирани на нефункционалноста на објектите и честите проблеми кои се јавуваат со години, а не се трајно решени. Еден од најистакнатите македонски пливачи, Евгений Попацев, во изјава за Канал 5 жали што се затвори единствениот базен кој ги исполнува условите за тренинг на професионалците, и тоа во пресрет на повеќе национални и меѓународни надпреварувања. Многу рекреативци, школи, ќе останат без тренинзи, ќе останат на суво, буквално. Периодот е, знаете како е периодот, надвор е загадено, ладно, пандемија, така да базенот беше единствено место каде што луѓето има можност да се рекреираат. Не шокираше баш зашто немаше никаква најава, така да мислам дека сега ќе се соберем и сигурно ќе има и поплаки, и петиции, знам дека многу родители се жалат и многу пливачи, многу клубови, но исто така се надевам дека надлежните ќе излезат во пресрет, кој да е проблемот. Сигурно се решава. Граѓаните се сомневаа дека дефектот е вистинската причина, особено по затворањето и на градскиот базен во Куманово, откаде појаснија дека причината е поскапувањето на струјата и гасот, па не им е исплатливо да работат.